По успешниот настап на Охридскиот пливачки маратон, на кој Марија Ристовска го освои одличното второ место, членовите на пливачкиот спортски клуб Челичиот Штип ги очекува нов тест. Во водите на езерото Младост, тие по трет пат ке се напреваруваат во конкуренција на 70 пливачи и ке бараа своја лична и клубска афирмација. Оваа трета година поред како учествуваме со наши дечиња. Ова година имаме најголема бројка со која што учествуваме, значи ќе учествуваме со 10 наши членови. Во машка категорија ќе бидат Иван Киров, Смилјан Нашков, Христијан Јанков, Матеј Трајчев, Кире Главев и Шијаков Филип, додека во женска категорија ќе се натпреваруваат 4 наши пливачки, тоа се Антонија Доновски, Марија Ристовска, Марија Цонецка и Вероника Заштевска. Имаме и уште еден, уште во една категорија, тие ќе се напроват на 2,5 км долгата патека која што ќе биде во на Велешкото езеро и имаме уште еден во ветерани ќе се направува Кира Рабаво која што ќе му биде втора година исто така поред ќе се направува во оваа категорија. Во три категории ќе се плива на 2,5 км, на 5 км и на 10 и како што има и во рекреативен дел на 2,5 км. Ќе учествуваат околу 70 пливачи од цела Македонија, бидејќи ова е исто така и државно првенство во маратонско пливање во организација на Пливачка федерација на Македонија и се надеваме на успех на нашите деца да ги повторат од минатата година, да испливат што подобри резултати и се надаваме на некое прво до трето место. Сега година Евгений Попаце веќе втора година поред е како мотив доаѓа да плива на 10 км долгата патика, се надаваме дека и ова година ќе биде исто така дел од оваа патика како и неговиот брат кој што пливаше минатата година, па се надаваме на успешни резултати. Според календарот на Пливачката федерација на Македонија, на програмата останува да се организира уште до Еранскиот пливачки маратон, кој треба да се одржи на 2 септември.